Независниот синдикат на полицијата денеска во 12 часот на раскрсницата кај Мавровка, близу судовите во Скопје, организираше протест поради основната плата и бараат и судските постапки да се спроведуваат во законски предвидените рокови. Според синдикатот, не може основната плата во полицијата да е пониска од предвидениот со закон минималец во државата. Независниот синдикат на полицијата го прави со единствена цел и барање на воедначување на судската пракса на цела територија на државата. Во моментов имаме илјадници предмети кои полициските службеници ги водат против Министерството за внатрешни работи, во кои што бараат да се досуди разлика до минималната плата. Полициската плата е составена од основна плата плюс зголемување, минат труд, додатоци и така натаму, а по законот за минимална плата, основната плата не може да биде под минималната плата. И ова што го говориме е така и е истото кажано и од апелациониот суд од Гостивар, и од апелациониот суд во Битола, а овие судии што се позади мене од Граѓанскиот суд во Скопје и од апелациониот суд во Скопје на 21.3. носат решение со кое што се обидуваат да направат сосема друга и поинаква судска пракса.